Се наоѓаме во центарот на Пешчево. А тука има поставено пункт поточно во кино салата за доставување на храна и пијалоци за пожарникарите кои што се наоѓаат на терен од Србија, Бугарија, од Македонија, значи вклучени се сите. Ситуацијата е алармантна, еве ги гледаме луѓето, доставуваат храна, пијалоци. Јасминка е тука за да ни каже нешто, ако може, за пунктот што се организира тука. Отворен е пункт за доброволно доставување на храна, вода, пијалоци, освежителни, така да секој кој што има желба, има можност, нека помогне. Од тука организирано се носат после на сите пунктови. Ситуацијата е многу сериозна, повторно се шири пожарот. Се надеваме дека сите мобилизирани луѓе и опрема која што е на располагање ќе успееме да спасиме. Веќе се префрла инако и други две села, така да многу е сериозна ситуацијата, е потребна помош по секако вид. Ќе упатиме ли апел до граѓаните да се вклучат масовно во гаснењето на пожарот? Секако, како што веќе два дена сите кои што можат и имаат расположение, повторно апел како и вчера што беше мобилизирана цела општина и околните општини повторно да се вклучат, затоа што ветерот повторно почнува да дува, го разгорува пожарот и само со масовно вклучување на сите може да се спасиме. Секој на некој начин кој како може да помогне да се вклучи. Имаше пред малку време повторно повик и апел за доброволци да се вклучат во пунктовите. Има сериозна е ситуацијата и кај Умлене и Робово. Пожарот се префрли на кај Црник и Негрево, така да секоја помош е добре дојден. Благодарам. Како што можевте да слушнете, се организира тука доставување на храна, поточно и вода во киносалата во центарот на Пешчево. Апелираме уште еднаш преку порталот Малешнет да се вклучиме сите, бидејќи ситуацијата е алармантна, пожарот многу брзо се шири. Пред околу час време бевме на терен, снимавме. Таму не можеме, значи, да поседиме ни 5 минути, бидејќи има многу чат на самиот пат. Еве ги луѓето доставуваат храна и вода за пожарникарите кои што се на терен. Ги има од Словенија, ги има од Србија, нашите тука, Малешевци, околните градови, како што имаме информација. Зафатени се неколку плевни во местноста Мачкатица, во близина на Црник. Пред малку чукаше и камбаната тука во центарот на Пешчево за мобилизација на населението, па ќе видиме што ќе се случи понатаму. Да повториме дека пожарот е во огромни размери и се шири и од лева и од десна страна на патот од Пешчево спрема Делчево, поточно после чешмичката на гранит. Сега за сега толку, ние остануваме во Пешчево, тука во центарот на градот, бидејќи патот кај Негрево е сопрен за секаков вид на движење. Еве ја и брзата помош тука стигнува. За сега имаме информации дека нема повредени во пожарот, тоа е многу битно. Да напоменеме дека патот од Негрево спрема Делчево е прекинат за секаков вид на сообраќај, бидејќи пожарот е на самиот пат и од левата и од десната страна. Апелираме уште еднаш да се вклучиме масовно сите, како вчера, како вчерашниот ден, бидејќи навистина е потребна помош. Се исклучуваме од центарот на Пешчево, ќе излеземе подоцна со подетелни информации.